Добро вечер и добро дойдовте во 24 анализа. Правосудството, борбата против дискриминацијата, правата на малцинствата и слободата на медиумите. Ова се дел од темите на кои ќе се разговара на диалогот на високо ниво, на чија пленарна седница ќе присуствува и еврокомесарот Јоханес Хан. По изборот на специјалниот јавен обвинител, шефот на државата порача дека сега Европа треба да го исполни ветеното и да најде начин да се одблокираат евроинтегративните процеси. Дали може ефикасно да се оживе македонската евроатланска интеграција кога пред нас има дополнителни предизвици, предизвикани од политичката криза? Јас сум Александар Пешев, а вечерва на оваа и други теми разговарам со Малинка Јорданова од Институтот за европски политики. Добра вечер. Добро вечер. И Бојан Маричич од Македонскиот центар за европско образование. Добро вечер. Добро вечер. Како што споменав во најавата, најавена посетата на Хан во петок, имаше спекулации дека тој доаѓа со предлог за специјален јавен обвинител доколку се пробие рокот, но тоа не се случи. Денеска низ дел од медиумите циркулираат некои спекулации дека Хан доаѓа со 11 точки предлог акционен план за македонските евроинтеграции. Дали имате некои информации за овој план, господин Јорданов? Не, таква информација или потврда немаме. Имаше подготвителни средби во Европската комисија, консултативни со граѓанското општество, меѓутоа токму во разговорите околу овој план беше напоменато дека веќе се дадени воитните реформски приоритети, задачите дека ќе се очекуваат резултати. Така што во нашите кругови за вакво нешто до сега не се чува, што не исклучува можноста сепак тоа да го има. За дел од јавноста токму тоа и беше проблемот. Уште во текот на преговорите за решавање на оваа криза се укажуваше од дел од граѓанските организации дека немаат пристап до преговорите, кога тие се одвиваат во премногу затворени кругови. Иако според мене веројатно така и мораше да биде, затоа што сепак политички преговори или преговори меѓу политички партии бараат определено отсутство на јавноста. Меѓутоа, сега, кога веќе го имаме договорот, мислам дека е необходно да има барем основна листа на мерки, индикатори и рокови, што делумно и го има со договорот од Пржино. И, веројатно, ставот на Европската комисија, барем по она што може да се насети, е дека ќе се фокусираат пред се на оние суштински крупни прашања, како што беше специјалниот јавен обвинител, и на нивната доследна имплементација, многу повеќе отколку на уште еден креирање на уште еден акциски план. Инаку, за волја на вистината, имаше неколку верзии на акциски планови кои што ги подготвуваа и на ниво на влада, и на ниво на меѓународна заедница, меѓутоа ништо тоа никогаш не беше ниту официјално, ниту нешто за што можеме ние да тврдиме дека ќе го мониторираме како официјален инструмент. Се очекува барем за тоа нешто да ни каже утре и во наредните денови при неговата посета еврокомесарот Хан, затоа што според мене тоа ќе биде еден од најбитните елементи на овој high level accession dialogue, на овој пристапен диалог за високо ниво, затоа што токму акцискиот план беше главната фалинка и воопшто концептот на тој акциски план и негово спроведување, главната фалинка на првата рамка на пристапниот диалог на високо ниво, која што се воспостави уште во 2012-13 година. Во 11-та беше најавен, во 12-та се воспостави и потоа имаше некаков обид за негово спроведување. Но сите мерки таму беа само за окружување на формални мерки без суштински резултати. Тоа овој пат не смее да се повтори. Мислам дека таа лекција веќе ја научи Европската Унија. Впрочем, тоа се виде и со овие преговори во последниве неколку месеци. Ако можем да резюмирам, многу акциски планови, меѓутоа малку конкретни резултати, малку реформи, така натаму, се чини само што ќе трнеме со некој акциски план за да се придвижат евроинтеграциите, нешто се случува. Последно се случи политичка криза, се уште трае. Простете на вака обширното прашање, меѓутоа дали може да се врати фокусот на реформите потребни за евроинтеграција при нерешени внатрешни состојби во земјата? Дали може да очекуваме дека сега ќе напредуваме кон Европа додека ние уште се справуваме со специјален обвинител, со политичка криза? Тие прашања не се одвоени. Значи, евроинтеграцијскиот процес не е некоја сосема одвоено прашање од домашните прашања. Токму затоа што навлегува длабоко во внатрешните реформи на државата. Едно од клучните работи, клучните постапки кои што може би изненади од страна на Европската комисија беше
нивната одлука практично да не прибегнат во случајот на Македонија кон некои инструменти на надворешната политика кои што повеќе одговараат за порани стадиуми на интеграција. Зошто ги поврзувам овие работи? Значи, тие се обидуваат во рамките на постојните инструменти на пристапниот процес да ги вратат да го вратат решавањето на кризата низ институциите за да може да се задржи препораката, да и се даде на Македонија уште една прилика, уште една шанса. Значи, двете работи да се спојат и европската интеграција всушност да биде дел од решението, а не дел од кризата, како што еве уште во март на една конференција која што ја организиравме беше кажано. Значи, тој обид се прави сега и некој напор да се избегнат, да се избегне она техницизирање, она сведување на работите на формалност, наместо да се гледа во суштинските реформи, за што Бојан веќе говореш. Па, токму ќе се надоврзам на тоа што го зборуваше Малинка, мислам дека еден добар дел од тие инструменти е занемарен. Ние пристапното партнерство веќе одамна е занемарено кај нас како инструмент. Националната програма за приближување на законодавството е постои, меѓутоа е се помалку битен од година во година, за жал, бидејќи има други, да речам, странични патеки по кои што Македонија комуницира во врска со европските интеграции. Една од тие и беше овој пристапен дијалог на високо ниво, односно беше таква идејата. Меѓутоа, концептот негов, како што е до сега, беше сведен на дијалог помеѓу Европската Унија и владата, пред се. Делумно беше вклучен и парламентот во одредена мера, меѓутоа не беа доволно вклучени сите политички актери, а уште помалку беа доволно вклучени граѓанските организации. Мислам дека тенденцијата треба да оди во насока на отворање на овој процес, за секој од овие актери што ги набројав да си ја добија својата улога. Сигурно ќе треба политичарите да играат улогата на политички актери кои што ќе се борат за различни позиции, ќе треба да задаваат задачи на оваа преодна влада која што ќе се случи веќе идниот месец. Од друга страна, граѓанските организации, бидејќи е јасна тенденцијата дека нема волја кај политичките актери да ги вклучат повеќе во давање идеи и во поинакви ресурси, но минимумот ќе биде силен мониторинг. И доколку нема транспарентност и содржајност во овој хлад процес, како што веќе спомна Малинка, ние ќе треба да самите да се бориме за поголема транспарентност или пак самите да воспоставиме мониторинг механизми паралелни на тоа. Но и ЕУ дипломатите тоа, јас во еден разговор со ЕУ дипломат ми беше кажано дека половина од европската интеграција на државите од Западен Балкан ќе биде правото на ЕУ, а другата половина ќе биде владеење на правото поглавје 23, па и политичкиот критериум. Затоа што голема е тежината на проблемите во Македонија и во другите држави, токму во овие области, како што се гледа и кај нас. Избори, прашањата околу изборите, функционирање на судството, заштита на темови права. Судството е дел од речиси секој акционен план кој сме го имале до сега, на хладот ке се споменува, меѓутоа, ако гледаме од перспектива на делот политичарите, тие велат, еве, еден од аргументите кои се даде кога опозицијата се врати во собранието, па додека тие не доаѓаа на седниците, ние донесовме толку и толку, мислам, 400 закони. На толку донесени закони, ние сме се уште далеко од стандардите на Европската Унија. Ние сме практично првите во регионот кои што започнаа со реформата на судството. Нашата стратегија прва беше донесена 2004-та, ми се чини, 2003-та беше предлогот, многу добро се сеќавам кога ја дискутиравме со Европската комисија на првиот подкомитет за правди и внатрешни работи. Значи, ние имаме веќе некаде втора и трета генерација реформи, ако гледаме дека тие стратешки документи се однесуваат на по 3-4 години. Но сме последни. Државите што сега преговараат, Србија и Црна Гора, имаат прва генерација на такви документи. Значи, ние дури рециклиравме во меѓувреме. А дури ако погледнете, ако споредите, ако одите во споредба на некои документи, квалитетот на првата стратегија за разлика од втората е многу посилен, повеќе тежи. Додуша, тогаш биле и по
големи промените кои што тогаш се направиле, вклучувајќи ја и промената на уставот. Но проблемот е во самото спроведување. Значи, вие може да создадете колку сакате независни или квази независни тела. Но доколку политичкиот притисок е преголем, е надвор од институционалното, надвор од оно што е формалното, доколку постои паралелен систем, каков што се разви во Македонија, во кој што партијата стана посилна од државата, тогаш тие реформи се претвораат во хартија, да не го употребам оној збор. За жал, и погазивме некои работи кои што одеа во добра насока, беа добри, да не глорифицираме премногу, но сепак не треба да поништуваме се што се случило. Велам, за жал, влеговме веќе во некаде во трета генерација на реформи, а формалната основа практично не заживеа во пракса, или пак беше користена, дури до таа мера, користена за да одредени партиски, политички интереси се наметнат над државните интереси. Повторно, за жал, Европската комисија одреден период беше доста мека во оценките, значи се колебаше да ги крсти со вистинското име. Фактически, може би не треба да и се замерува оти со казната на владата, се казнува и државата и незините граѓани. И затоа некогаш не треба да сме премногу строги кон нив, но во име на очекувањето дека ќе се реши спорот со Грција, во еден период, посебно период од 2000, па секако по 2008, меѓутоа 2011, 2012 имаше преголема толеранција за некои тенденции кои што веќе беа очигледни, кои што конечно се констатира во извештајот од 2014 година. Зошто беше тој слаб, да речеме, таа слаба контрола или послаб притисок, или таа опуштеност по контролата на тоа како ги спроведуваме реформите? Не би рекла дека се работи за опуштеност. Значи, системите си беа поставени, си функционира, но прво имаме, во секој случај треба да ги имаме предвид промените во самата Европска Унија. Значи, проширувањето полека паѓаше како приоритет во цел овој период, и тоа автоматски носи една друга порака, друга тежина. Второ, политичката констелација. Значи, секогаш треба да имаме предвид дека и представниците во Европска Унија се политички представници. Значи, таму се представени политички партии, европски политички групи, кои што имаат свои сестрински партии овде, имаат свои развиени односи и се во компетитивен, значи се надпреваруваат со противничките, со оние од различна идеологија. Понатаму, трет фактор е што веројатно премногу се навлезе во техницизирање на овие инструменти. Акциски план, закон, правилник, вработување, тоа е една шема која што веќе изгуби од суштина. И тука веќе се влезе во еден синдром, може да се каже, на претворање дека се прават некакви реформи, формализам од реформи кои што беше очигледно толерирано. Господин Марчич, дали имаме повеќе хартија со испечатени европски знаменца отколку вистински реформи во пракса? Тоа е секако јасно така. Значи, доколку не беше така, доколку бевме подобри во имплементацијата, немаше да има потреба од вонредни механизми, од специјални преговарачи, од специјални преговори и така натаму, специјални обвинители и се што е специјално во врска со Македонија. Она што треба да го имаме на уме дека Европската комисија свати две битни работи. Прво, дека оваа влада, актуелнава влада, покрај ова што го напомена Малинка, дека актуелнава влада не функционира добро кога и врши притисок Европската Унија, односно дека има тоа контраефект.
За жал, заради тоа одлучи да веројатно да биде помека или да премалчи определени тенденции кои што уште во 2011 и 2012 јасно укажуваа во кој правец оди Македонија, на што и ние како граѓански организации укажувавме многу често во нашите анализи. Ако добро се сеќавам, повеќе декларативни заложби за евроинтеграциите отколку реални активности. Значи, во 2011 имаше сериозни проблеми со медиумите, затворењето на еден и така натаму. Во 2012 беше 24 декември. Случајот предходно со Љубе Бошковски, Велија Рамковски, Вранишковски, така натаму и така натаму. Значи, тоа беа случаи кои што беа голем товар за Македонија. За сите нив нотираше Европската комисија. Меѓутоа, не одлучи да направи посериозен притисок. 2011 извештајот беше малку покритичен, тоа беше последната година на Ерван Фуере како евроамбасадор. И тогаш, ако се сеќават, имаше едно жестоко интервју на премиерот Груевски, кој што велеше дека ја уигра пиперевка на Грција. И практично наративот беше дека што и ние да направиме, нас ке не критикуваат заради Грција, а не заради тоа што правиме нешто лошо. Дури имаше иницијативи евроамбасадорот Пенкало да поправа делови од извештајот, каде што не била и други абсурдни ситуации, меѓутоа тоа ја натера веројатно Европската унија малку да ретерира за да не влезе во директен конфликт со со владата. Тоа се покажа како товар понатаму и втората работа беше навистина вербата на европските институции дека можат да направат исчекор напред во решавањето на спорот за името и дека тоа е веројатно поважно од сите овие тенденции кои што им се чина недоволно големи во однос на решавањето на спорот за името. За жал, времето покажа дека тенденциите се влошувачки, трендовите се одат на тоа дека Македонија се помалку има демократија, дека некои стандарди кои што биле утврдени се нарушуваат, а од друга страна спорот за името не се решава. Значи, нема веќе ниту баланс меѓу тој нивен таа политика на ЕУ да тргува нели стабилност, односно демократија заради стабилност, меѓутоа тука веќе немаше ни што да се тргува бидејќи демократијата беше крајно нарушена. Мислам дека таа лекција е научена, особено после договорите од 24 декември. Тие приказни со тоалет хартија и сето она што следуваше после тоа, само покажа дека Македонија заради според мое мислење, заради нерешавање на кризата од 24 декември и заради незино заташкување, понатаму влезе во уште подлабока криза. Зашто тогаш да понесе одредени актери одговорност, не верувам дека ќе продолжеше во таа насока целата ситуација. За жал, овој пат немаше како да се избегне ова. Така што европската интеграција на Македонија е нераскидливо врзана за решавањето на политичката криза на вистински начин, на стабилизација на институциите, на понесување на одговорност, тоа го повторија и представници на некои држави членки, дека е клучно за демократијата, политичките лидери да понесат и политичка, но и правна одговорност. И мислам дека тоа ќе биде патот по кој што би било најздравиот пат по кој што Македонија би се нормализирала. Впрочем, затоа и се инсистира толку на реформите во судството и на специјален обвинител со потполна независност и така натаму. Господи Орданов, дали сметате дека сега Европската унија ќе има малку поостар пристап при мониторирање на состојбите во Македонија или при следење на реформи, оценувањето генерално? Ќе има од една страна поостар, од друга страна повнимателен пристап, значи да не влезе во многу лесно поздравување и оправдување на оние активности кои што владата ги декларира како завршени, како имплементација. Значи, ќе оди повеќе кон резултати. Ако ги погледнете и самите приоритети, во правосудството првиот приоритет е да се деполитизира именувањето и унапредувањето на судии и јавни обвинители во практиката, како и во теоријата и така натаму и така натаму. Што ќе напишете вие во акцискиот план за ова сега да сте таму? Само овде јасно е кажано, значи нема политизирано е. Нема веќе тефтери. Значи тоа е пораката. Овде не може владата што ќе напише овде во акцискиот план. Ќе донесе правилник за деполитизирано судство. Така што тука навистина треба да се гледа многу по суштински, значи многу по мислам дека ќе биде многу повнимателна во тој поглед. Е сега.
Европската комисија, воопшто европските институции беа и доста резервирани, ако се веќе се враќаме, и ако мислам дека може би треба да гледаме напред, на 24 декември изненадуваше бавноста во нивната реакција на 24 декември. Но сепак бремето на 24 декември го носеа европските институции и сега мислам дека тоа е и за нив научена лекција. Затоа што има голема вложеност во овој план и решеност тој да се реализира. Оти немаме веќе многу шанси да паѓаме на испит, да се качуваме па да паѓаме назад. Со нас се тоа го прават и европските институции, колку што може би ние да не сме денес први први вести или први најбитни во регионот. Ова е сепак и ниван влог, ако не можат на Македонија да покажат успех, како ќе покажат дека се глобален играч. Што останува за Украина? Што останува за другите? Значи, и тоа во држава во која што биле партнер, во која што прикажале успех, таа се претвора во неуспех. Има тука пак благи разлики. Ако гледаме Европската комисија, дека навистина ги заостри оценките. Дека направи еден умен потек со давање на експерти, искусни од типот на Прибе, да подготват извештај. И со тоа Хан практично со чисти раце да може да излезе и пред комисијата и пред Советот, ќе забележите на Советот на ЕУ дека има малку понеутрални оценки, кои што ги повикуваат сите политички субјекти. Ова е пак резултат на политички констелации. Значи, треба да се има предвид дека тука пак има политика и дека сите ќе се борат за одредени позиции. Но овде сепак на овој лист, овие листови хартија, минимумот на стандарди е поставен, по кој што и во Советот ќе треба да се мери. Многу интересно забелешка, како ќе ставиме деполитизација на судство, еве, например, во акцијски план и да речеме, ЕУ ќе не верува на Жими Мајката? Па ние до сега тоа се обидувавме да го правиме обично со квази независни тела, кои што ете формално ги бираат повеќе страни, тоа се луѓе од филата и така натаму, меѓутоа повторно на крај беа под влијание на извршната власт. Мислам дека проблемот со Прибе извештаат, парадоксот, еден од парадоксите на Прибе извештаат е што оние кои што се непосредно наведени како извор на проблемот, а тоа се одредени институции кои што се директно именувани или пак функционери, учествуваат во договарањето на условите за негово спроведување. На Прибе како препораки и на Прибе како... Или требаат повеќе специјални представници за ова да се монитори? Сакам да кажам, токму заради тоа, улогата на ЕУ ќе биде уште поголема отколку до сега, затоа што не може да остави овој пат на политичката волја на власта, најдиректно кажано. Бидејќи, оние кои што се во институциите, секако имаат најмногу моги да ги спроведуваат овие работи. Ке има исподелена одговорност од следниот месец, кога опозицијата ќе стане дел од власта практично, од која ќе добијат одредени министри, заменици, министри и така натаму. Меѓутоа, овој извештај, всушност, на европско ниво, го докажа она што долго време ние го тврдевме, дека ова тука што се случува во Македонија не е проста борба помеѓу две политички партии или четири политички партии од кои што две се на власт, а две се обидуваат да дојат на власт, туку дека се работи за една посериозна борба за демократизација и трансформација на општеството кон европските стандарди кои што се како така утврдени. И мислам дека токму тоа значи тоа што го спомна Малинка, дека ќе им се одземе аргументот на некои идеолошки групи цврсто да стојат за своите идеолошки истомисленици. И втора работа околу овие акцијски планови. Мислам дека заедничкото спроведување од сите политички актери, од четирите главни политички актери, би требало да биде некаква гаранција дека дел од овие работи до изборите, барем до изборите. Значи ова, да не се лажеме, главниот план ќе биде како да имаме фер и демократски избори. Крупните реформи ќе следат доправа откако ќе имаме нова влада. Не може да очекуваме на наредните 6 месеци ние дека ќе ги решиме сите проблеми наведени во Прибе извештајот, затоа што се тие навистина длабоки. Меѓутоа,
Токму затоа е многу опасно тоа што се случуваше во периодот додека опозицијата беше отсутна од парламентот. Гласање на закони, стотици закони за еден ден, ребаланс на буџетот, неконтролирано трошење на парите. Суштински прашање во една држава. Масовни вработувања, решение унапред давање по неколку месеци и години. Ете, слушнавме исто така дека ќе има веројатно избор на судии скорешен. Значи, сето тоа кажува дека постојат опасности кои што треба да ги предвиди и Европската Унија за тоа што може да бидат проблем во решавањето на кризата. Тука правиме една пауза за реклами, па продолжуваме за кратко. Фантастична наградна игра со Елит Кафе до многу награди и пари. Купи го твоето омилено Елит, погледни во внатрешноста и можеш да освоиш многу награди. И 10 пати по неверојатни 100.000 денари. Среќен добитник на нови 100.000 денари е Валентин Далевски од Битола. И па на здравје кафе со Елит Кафе. Септемвриски попуст во АМЦ. 5-инчен Lenovo смарт телефон со Quad-Core процесор за 7580 денари. HP лаптоп со i3 процесор и подарок за 17990 денари. 40-инчен Full HD LED телевизор Quart со неверојатни 5 години гаранција за 17990 денари. АМЦ. Секогаш најдобри цени. Одлично одиграно. Супер S ненаменски потрошувачки кредит до 1.200.000 денари. 5,9% фиксна каматна стапка за првата година. Без провизија за одобрување и до 10 години рок на отплата. Шпаркасе банка. Банка на вашето семејство. Заштедете 50% на осигурувањето на специјалистичко амбулантно лекување на Триглав за време на Евробаскет 2015. Триглав осигурување, официјална осигурителна компанија на Евробаскет 2015 Загреб. Акција Бујото Есенцијале, само во салонот на МТС Футуро, кој на дизајнирано бујото за само 2199 евра. Во цената се вклучени медијапански фронтови по ваша желба, лакирани или пластифицирани, работна површина изработена од цврст композитен материјал со излиен садопер, чешма, пиоки и врати со меко затворање, градлив фрижидер, замрзнувач, вградлива фурна, вградлива грејна плоча, искриен аспиратор Фабер. И тоа не е се. На секоја кујна добивате 2 години гаранција. Кај нас вашите пари имаат најголема вредност. Ве очекуваме во нашиот салон на улица Даме Груев број 3, зад Републичкото собрание во центарот на Скопје. Најдоброто од Македонија. На стапалата имам црвенило, ме чешаат и се лупат. Ти треба Ексодерил крем, експерт за остранување габички. Ексодерил продира длабоко и ги убива габичките. Штеди секој викенд само во Тинекс од 18 до 20 септември. Јаболка 29 денари, грозје 29 денари, виршли перутни на Птуј 1 плюс 1 подарок 43 денари, свежо пиле цекин 167 денари, цврст јогурт с брегов 53 денари. Само во Тинекс, идеал шипка ви подарува јогурт за било кој купени производи над 250 денари. Интегрални колачи Јафа 2 плюс 1 подарок 88 денари, сет кроасани миди 35 денари, сет пиво Лашко 99 денари, сет детергент за алишта Ариел и омекнувач Ленор 349 денари. Тинекс, секој ден со вас. Јас сум примариус доктор Марина Поплазарова, педијатар, и целата моја кариера ја посветив на грижата за превенција и лекување на децата.
Најсрекна сум кога родителите ги користат моите совети за превенција на болести. Моја препорака е користење на најдобрата детска формула, формулата за здравјето Гекиц. Добро е Гекиц да се користи во текот на целата година, но најинтензивно се препорачува користење пред сезоната на настани. Гекиц значи силен имунитет. Гекиц е здраво детство. Анализа со мене во студиото Малинка Јорданова и Бојан Маричик. По претходни дел на емисијата споменахме дека, ако добро ве сватив господин Маричич, дека Македонија станува многу специјална. Специјални обвинители, експерти и така натаму. Мојот впечаток за Европската Унија е дека групација на земји кои се внатрешно стабилни, доволни за да учествуваат во создавање на една поглобална политика. Дали ние оставаме впечаток дека без меѓународно посредство ние не можеме да се ги средиме внатрешните работи, а сепак сакаме да бидеме дел од едно поголемо семејство? Тоа е факт. Македонија и Босна, а веројатно и Косово, се државите кои што во регионот се уште не се во состојба да им функционираат политичките системи без меѓународно посредство. А кај нас имаше еден период кога тоа меѓународно не директно посредство се намали. Меѓутоа, во последните 3 години, слободно можам да кажам, тоа е многу видливо, од локалните избори во 2013, кога немаше да се случат, доколку не беше директно вклучувањето на тогашниот еврокомесар Филе, па се наваму, имаме непосредно вклучување, дури сега и на дневна основа, на меѓународниот фактор за решавање на оваа политичка криза. Многумина во тоа гледаат проблем. За мене е тоа среќна околност, иако е жален факт. Жално е заради тоа што тоа покажува дека државата нема собствени капацитети, дека институциите не функционираат, сите знаеме дека диалогот треба да се одвива во парламентот, а не во клубот на пратеници. Меѓутоа, бидејќи не се одвива во парламентот, треба да ги уважиме реалноста и да прифатиме дека се додека политичката култура не созрее на едно повисоко ниво, ЕУ ќе биде тука и има кредибилитет ЕУ. Еве, според нашите анкети, Еврометар, анкетата што ја правиме, дури 60% од граѓаните сметаат дека ЕУ е актерот кој што треба да одигра клучна улога во решавањето на македонската политичка криза. И за мене тоа е изненадувачки висок процент за кредибилитетот на ЕУ во Македонија, меѓутоа тоа кажува дека сепак ЕУ има некаков кредибилитет и одговорност, бидејќи сепак сме ние внатрешно прашање на ЕУ. Откако сме станати држава кандидатка и откако има препорака за преговори, за почеток на преговорите за членство, сме внатрешно прашање и има посебна одговорност. Специјалноста на Македонија, иако има една специјална жичка цело време, уште од Бадинтеровата комисија наваму, сепак е поизразена од 2008 наваму, откако дојде на маса спорот за името како клучна спорна точка. И се додека не се разрешат тој спор и другиве прашања, аферата прислушкување, тоа исто така уникатна, или пуч, бомби, како сакате наречете ги, е уникатна ситуација која што доведе до експлозија на политичката криза. Целата таа констелација доведе до тоа да ние бидеме специјален случај. Инаку специјален обвинител сега и во Црна Гора се подготвува и се предлага, токму исто така од заради тоа што и таму има сериозни проблеми со корупцијата, кои што се уште не се на таков начин вкриени, меѓутоа има веќе и уапсени градоначалници, и уапсени функционери, и веруваат дека е тоа некој модел кој што ќе му помогне на судството, кое што очигледно не е независно, да си ги изврши барем основните задачи. Дали оставаме впечаток на несериозност и колку можеме, господи Јорданова, да се извлечеме со тие акцијски планови, зашто ќе ги подготвиме? Веќе не би зборувала за акцијските планови, може би малку и да полемизираме. Мислам дека Европската Унија малку и неволно се ангажираше во целата оваа работа, дека имаше дилеми, двоумења од различни причини, но една од причините беше дека е веќе доста, може би, Македонија во Македонија е вложувано толку во многу во реформи, сме се ангажирале. Државата треба да покаже зрелост, треба да покаже одржливост и сама да ја реши оваа криза. И мислам дека може би се до настаните во Куманово, дека
тоа можеше и да преовладе, но во моментот кога веќе во прашање се поставија стабилноста меѓу етничките односи, антените се подигнуваат на друго ниво и повторно нивното ангажирање веќе беше поголемо. Нашата специјалност, па јас не би рекла дека сме ние сега баш некој многу специјален случај. Не би сакала така да се третираме. За жал, ние сега сме во низата Македонија, Босна, Косово. Некогаш бевме Македонија Прва, па сите други по нас. Лидер во регионот. Лидер во регионот и така натаму. Тоа само ја кажува менливоста на работите. Некогаш другите беа во војна, ние не бевме некогаш. Ние бевме оние кои што релативно брзо и мудро излегоа од воен конфликт. Значи, не би ги поставувала работите во таков некој, во такви некои рамки, ние сме некој специјален случај. Специјален обвинител имало и во Исланд, додуше за случајот на банките, но го имало. Имало нешто што било специјално. Затоа напорот на ЕУ и интенденцијата е колку може да се подпрат и да засилат еден внатрешен процес, политички диалог, враќање или обновување на тие сили кои што во моментот се релевантни во Македонија, значи кои што имаат своји гласачи, своја поддршка во народот и тие сакаат тоа да го канализираат. Значи, доколку се измешаат малку, тие не можат сега да речат оваа партија веќе ќе нема во Македонија. Тоа би било мешање во внатрешна политика? Па, апсолутно би било мешање во внатрешна политика. И антидемократска. И антидемократска. Мислам, друго, која одржливост би имало такво нешто? Само би создало отпор. Значи, тие се обидуваат да поттикнат работите одвнатре, позасилено се решават, би биле најсрекни кога ние сите би имале посилна улога во тоа. Е сега, кога тоа ќе го поврзам за да не одиме премногу во филозофирање, со сегашното спроведување на политичкиот договор, значи имаме политички договор, имаме итни реформски приоритети кои што всушност се работите што ги имаше во извештајот, плюс нагласено следењето на комуникациите кои што во јувреме излеза. Значи, тука се настојува да се поттикне и мора да се поттикнат внатрешните сили во судството, во јавното обвинителство, во институциите, во јавната администрација, во граѓанското општество. Тие да одвнатре да се оснажат, а со целата ова ситуација на мониторинг, медијација, воспоставување на диалог, да се создаде еден поинаков контекст. Значи, поинаква клима, која што ќе биде малку поплурална, малку поразновидна од она што сме го имале вчера, а сме имале скоро едноумие. Значи, сега се создава еден друг процес, една друга слика, други околности, кои што треба понатаму да оснажат делови од обштеството, да може самите да се изборат за својата позиција, за својот интегритет, за својата фела. Колку сте оптимисти дека ќе има вакво охрабрување, имајќи предвид дека ева, споменавте јавната администрација, обично која ќе се спомене ова тело, се мисли на луѓе кои викаат браво на тој што ги дава парите? Ништо не е црно-бело. И ништо не е статично. Се семенува. Значи, сменет контекст, смената политичка порака, значително може да ја сменат ситуацијата. Апсолутно треба да гледаме малку со поголем, може би не оптимизам, туку активизам и да размислуваме малку поструктурирано на факторите кои што може да влијат да се покренат тие двигатели кои што можат да сменат, да ги променат работите.
Оптимиста, господин Маричич, посебно кога станува збор за овие институции, каде се создава впечаток, не велам дека е така, дека послушноста е начин на кој ќе се задржи работното место. Ако гледаме реалистично... Некој од судство да рече, е па ова не чини вака, ја веќе не примам налози. Видете, многу е тешко, сето тоа ќе оди многу тешко. Прво треба да знаеме дека постојат во сите фели и на сите нивоа и во сите институции, луѓе кои што се стручни, кои ја знаат и ја разбираат таа работа. Меѓутоа, тоа е еден дел од прашањето. Втор дел од прашањето е нивниот интегритет. И колку тоа е тоа што го збориша Моника, колку тие ќе можат навистина и ќе се охрабрат да си ја вршат работата. Мислам дека тука е улогата и на медиумите и на граѓанското општество, но и на политичарите да покажат политичка волја да се создаде тој нов амбиент. Инаку јас се согласувам дека постои шанса за амбиент оваков како што зборува Моника, но тоа е само шанса, само можност. Дали ќе се искористи таа можност, тоа не ни е дадено однапред. За тоа ќе треба сите ние да се бориме. До сега многу битки сме изгубиле. Ако некој има контрола врз институции кои би требало да се независни, од политичка волја ќе се предаде од таа контрола? Затоа велам дека нема, секако дека нема се пред. Затоа велам дека не треба да се исклучува... Велам без меѓународен притисок, се разбира. Не треба да се исклучува ниту една форма на притисок. Не само меѓународниот притисок. Не заборавајте колку влијание има граѓаните на улица. Колку влијание извршија студентите на улица, студентскиот пленум, средношколскиот пленум, па потоа хонорарците, па потоа сите протести кои што следуваат од 5 мај до 17 мај и да не зборам понатаму за кампот и за се што следеше. Таа енергија изврши сериозен притисок врз намалување на семокиноста на политичките партии, особено на оние на власт, и јас мислам дека градењето на такви механизми кои што ќе ги одржат моќта на политичките партии на власт под контрола, ќе биде главниот предизвик на редниот период. А поединците, но и структурите во рамките на институциите кои што сакаат да се одбранат професијата, сега е моментот да го направат тоа. Исто како што тоа важи за граѓанските организации, за неформалните групи, за активистите, сега е моментот да покажеме дека има шанси Македонија да се промени и да не зависи само од волјата на владетелот или на владеачките партии. Фактички велите да ги прифати европските вредности. Но, па на некој начин. Но затоа велам, притисокот врз институциите допрва ќе се зголемува. Затоа што луѓето очекуваат правда. Јас сум еден од тие што одеше на скоро сите настани, на многу често на тие протести. Многу често сум разговарал со луѓето. Луѓето бараат правда, бараат одговорност, бараат да им се врати довербата во институциите, значи да повторно да веруваат дека можете да истерате некаква правдина на суд, во обвинителство, пред јавната управа. Сето тоа е нешто што е кај нас длабоко темелно нарушено. Велам, сето тоа е борба, значи сето тоа е шанса и шансата од оваа криза да произлезе нешто добро. Велите да не останат само политички рушевиња. Велите дека излезот од оваа криза фактички е клучен за македонскиот евроинтегративен процес. Меѓутоа, се чини, судејќи барем по изјавата, дека шефот на државата е убеден дека спорот со името е најголемата пречка и дека ако тоа се трне настрана, ние барем, значи го поздрави изборот на јавен обвинител вчера, и ја повека Европа да го исполни своето ветување во основа да се најде начин за заобиколување на блокадата од Грција. Европа даде вакво ветување? Европа всушност иако изречно го нема кажано тоа, меѓутоа практично и со ангажирањето на претходниот комесар Фила и сега е во една позиција да мора да повлече некој чекор напред, бидејќи Европа нема веќе инструменти на притисок, нема инструменти на влијание врз Македонија, доколку не се отвори перспективата за членство. Предолго трае тој процес, мора да се понуди нешто ново, нова може би да кажам нова волја и нов интензитет од страна на Европската Унија заради решавање на прашањето на името,
кое што ни малку не е лесно. Велите, ова е морковот во онаа филозофија на морковот и стапот. Да, тоа е морковот во онаа филозофија на морковот и стапот. Инаку, ние ќе мора сериозно да разговараме за прашањето на алтернатива. Значи, доколку тоа го нема, а не сме го отвореле до сега, која е алтернативата? И за Македонија, па и за Европската унија, бидејќи на Европската унија не е во интерес да има тука некое изолирано парче кое што нема некаква посебна дефинирани односи со Европската унија, што да не заборавиме, ние и втората фаза од спогодбата за стабилизација и асоциација не сме влезени во неа поради блокадата токму од Грција. Значи, кредибилитетот на Европската унија повторно ќе се постави на дневен ред. Се надевам кога ние што побрзо излеземе од оваа политичка криза, бидејќи оваа политичка криза сега фактички го стави тоа прашање на втор план. Ние влеговме во уста на грците со ова, дека Македонија всушност не е заради нив назад, туку дека заради немањето на... Што е, јајцето или кокошката, мислам? 2008 година беше едно од клучните, од кога практично почна нагло да паѓаат демократските стандарди во Република Македонија, по едно сепак силно очигледно разочарување и фрустрација за владата по одбивањето на самитот од Бугурешт. Дали алтернативното решавање на оваа блокада, алтернативните методи да се почнат преговори и така натаму и покрени решен спорсумито може да биде новиот морков во пристапот на Европската унија? Јас не верувам дека ќе има морков во оваа ситуација ваква каква што е сега. Мислам дека ќе треба сепак да се исполнат обврските од Пржино и да имаме фери демократски избори, за да можеме да кажеме дека во Македонија е ставена точка, барем на оваа фаза, радикалната фаза на политичката криза. Инаку, затоа нема многу простор тука за маневар додека не се извештаат на 7 октомври. Значи, ние до тогаш можеме само уште некои работи да се договорат во собранието, не повеќе од тоа. Но до декември има време да се види дали навистина ќе се исполнат овие договори. Во однос на спорот за името, мислам дека би било праведно Европската комисија и државите членки да направат исчекор напред доколку Македонија успее да ја реши оваа криза, и тој исчекор напред да биде сигнал за македонските граѓани дека ние нема неправедно да бидеме вечно држани во ќош, и така ќе се затворат устите за сите други алтернативи кои што би секако би биле полоши доколку ги избереме надвор од Европската унија. Мене ми останува само да ви се заблагодарам за гостувањето во 24 анализа. Почитувани вам, ви благодарам за вниманието. Останете со програмата на 24 вести.